Добре дойдовте на денешниот отворен и кариерен ден на Универзитетот Гоце Делчев. Ова е еден нов начин на поврзување на високото образование и реалниот сектор, бизнес секторот, кој што би требало да овозможи многу подобро да се запознаат и бизнисите, и нашите студенти со можностите за идното вработување, начините на реализација на тоа вработување, условите, како и со тоа што ги очекува во нивната идна кариера по завршување на академскиот статус. Јас сум сигурен дека ова е начинот кој што ќе им овозможи на студентите и сегашните и идните студенти да изберат правилно да се насочат во професиите, да изберат добри работодавачи, работодавачите да изберат добри идни кадри, и сигурен сум дека ова е една од доските кои што уште повеќе ќе ја зацврствуваме во иднина. Драго ми е да кажам дека во однос на претходните години некако бизнис секторот е се поприсутен, директно соработува со факултетните и со универзитетот и на вистина овозможува, има компании кои што даваат многу солидни стипендии, кои што овозможуваат платена практична работа, кои што овозможуваат студентите уште од првите години на студирање директно да се поврзат со компаниите. Сигурен сум дека тоа ќе биде од голем бенефит и за студентите, бидејќи тие од веднаш по запишувањето на факултет може да си изберат идната кариера, но и за компаниите, бидејќи пак тие може да изберат тоа што е најдобро за нив и нивните бизниси. За вистински развој на реалниот сектор, за развој на општина Штип и пред се на стопанството, е многу значајна комуникацијата, соработката која што ја имаме со Универзитетот Гоце Делчев, институциите, ние како локална самоуправа, и комуникацијата и соработката со реалниот сектор, односно со инвеститорите и оние кои што креираат работни места. Морам да истакнам дека наш фокус е да во иднина имаме и соработка со универзитетот преку овозможување на студентите, еден практичен дел во рамки на институциите под локална самоуправа. Значено за нас е и во насока на соработката која што ја имаме воспоставено со универзитетот, е тоа да практично овозможиме студентите полесно да се прилагодат на пазарот на труд, а тоа значи дека во рамки на институциите под локална самоуправа и во рамки на комуникацијата со реалниот сектор, многу полесно ќе можат, кога ќе завршат со процесот на образование, да се прилагодат и да се снајдат на пазарот на труд. Се на се, морам да истакнам дека Штип е центар на пренос на знаење, посакувам тоа знаење да не заврши само во рамки на факултетите и универзитетот, туку да се преточи и во реалниот сектор, а тоа ќе значи зголемување и додавање на вредност во економијата. Навистина ми е задоволство денеска да учествувам на овој настан. Ми е драго и што гледам толку млади луѓе, толку многу компании. Изминативе години Штип полека прераснува во вистински универзитетски центар. Тоа е она што и на Македонија и треба, и на овој дел од Македонија, каде што недостасуваше голем број на едуцирани млади луѓе. Вие знаете дека во Стопанската комора пред 13 на години започнавме еден амбициозен проект за дуално образование, кој имаше за цел да произведе работна сила за потребите на македонската индустрија. Она што се случи изминативе години е дека индустријата побара да истиот концепт го примениме и на високото образование, заради тоа што повеќе од 50% од работната сила потребна во Македонија би било пожелно да биде високо образувана. Јас мислам дека имаме исклучително висока поддршка од амбасадата на Швајцарија, од амбасадата на Германија. Стопанската комора инвестира своји средства во тој сегмент и мислам дека имаме сега ситуација во која полека универзитетите стануваат наш партнер и по бројот на проекти со кои ги работиме, а и во делот на обезбедувањето на работна сила за потребите на нашите членки. Вие знаете дека идеме у период во кој ќе има голема промена во делот на едуцираноста на работната сила. Без едуцирана работна сила ние нема да имаме можност да бидеме конкурентни на светските пазари. Додатно на тоа, промената на технологијата со воведувањето на вештачката интелигенција бара на вистина школувани млади луѓе.
и се надевам дека овој тренд ќе продолжи и понатаму, не само како кариерен ден, него и како одредена агенција во рамките на универзитетот која ќе се грижи за тоа да ги промовира студентите пред компаниите и компаниите и нивните барања да ги презентира пред студентите, за така да им овозможи на нив уште пред да завршат со студиите се запознаени со пазарот на работна сила. Само на тој начин можеме да направиме работна сила која ќе биде коректно платена и ќе направиме простор да млади луѓе не по секоја цена бараат да ја напуштат државата. Кога зборуваме во однос на праксата, може да одвојам дека секако се маги и во предвидците факултети, се одржува една одлична едукативна пракса со која што имаме можности да постојуваме болници, банки, угостителски објекти, шпедиции, адвокатски фирми и многу други установи. Јас како студентот на факултет за медицински науки, можам да одвојам дека пред некоја година се овозможи можност да се има пракса во секој град во Македонија со тоа што секако се социјал тие студенти кои што не живеат во Штип да имаат можност за истата. Исто така имаме можност да постојуваме пракса кај во едни од најпрестижните болници како што се Аџибадем, Сестина, Жан Митрев, Градската општа болница 8 септември и секако и нашата клиничка болница Штип.